Vlada ta izbegnuva da odgovori kolku pari potrošila za promocija na makedonski proizvodi na sajmot za vina во Белград. Нема одговор ниту на прашањето дали промоцијата одела преку агенцијата Рейтинг, како што обвини вчера ВМРО ДПМН. Од владата единствено демантираат дека придавката македонски не се споменува во материјалот со кој се промовираат македонските производи. Сите досега објавени материјали во јавноста ја содржат таа придавка. Истата е составен дел од материјалите на другите јазици. Воедно, напоменуваме дека се вклучени буџетот, опфаќа повеќе активности како што е посебниот настан Македонска вечер со 400 посетители, бизнес заедницата од регионот и пошироко, на кои македонските компании ќе се вмрежуваат и ќе го прошират својот извозен потенцијал. Од ВМРО ДПМН и денеска со обвинувања дека, како што велат, омилената агенција за правење анкети на владата наречена Рейтинг добила 400.000 евра со еден учесник на тендерот за 4 дена промоција на Македонија на Вински сајм во Белград. Подпредседателот Александар Николовски вели дека веројатно се работи за најскапата промоција во историјата на Македонија. Се работи за господинот Спасов, кој што е човек кој што од позадина го води пиарот на владеачката политичка партија, се работи за шефот на кабинет на премиерот Мартин Павлов, кој што доскоро беше вработен таму и кој што очигледно нашле начин како да се намират себе, а да се ги намират и активностите кои што ги имале. Да најавам дека ова е една од работите, ние правиме така добри досија за кои што ќе отвориме истраги веднаш после промената на власт. Упатувајќи не на порталот јавни набавки, собственикот Никола Спасов вели дека Рейтинг е професионална маркетинг агенција со 15 годишно искуство, која соработувала со голем број домашни и меѓународни клиенти. Рейтинг агенција од доверби на многу интернационални организации, па оттаму оспорувањето на квалитетот на нашата работа е ништо друго, осем групови за дисквалификација на приватна компанија. Вчера ВМРО ДПМН ја обвини владата дека потрошила 400.000 евра за вински сајм преку агенцијата Рейтинг, а при тоа во спотовите за промоција на храната, виното и туризмот никаде не се споменува Македонија. Од ВМРО ДПМН сметаат дека во услови кога 500.000 граѓани живеат на прагот на сиромаштијата, владата на СДСМ и Димитар Ковачевски трошат 400.000 евра народни пари на, како што ја нарекоа, омилената агенција Рейтинг.